Прво Памашково, новата 2022. Четвртото чедо на Сузана Стошиќ пристигна на свет само една минута по полноќ. Како ти се вика? Михаил. Сонце. 40-годишната родилка е породена по природен пат. Породувањето минало лесно и се чувствува одлично. Михаил е новогодишниот подарок за нејзиниот сопруг Горан и трите деца, кои исто така се машки. Посакувам да расте здраво, да биде успешно. Бебе има 3 килограми и 70 грама, има 50 сантиметри. Родено е во првата минута веднаш после полнок. Една минута подоцна во клиниката се слушнал уште еден бебешки плач. На малата Теодора, родена 103 килограми и 50 грама и висока 50 сантиметри. Ова е прво бебе на мама Симона. Мајкичка. Во 5 часот наутро се породила единствената родилка хоспитализирана во ковид центарот на ГАК. И мајката и машкото бебе се добри. Пова како е поминавме ноќта, се се чини дека годината ќе ни биде одлична. Сите деца породени после полнок се добри, вклучувајќи го и тоа бебе кое што утрово се роди во ковид центарот. Исто така и мајката е добра, спонтано породена и набрзо ќе замине дома. И градоначалничката Данила Арсовска дошла во клиниката за да ги посети новороденчињата.